Пред малку ВМРО-ДПМНЕ се изјасни дека манипулирате со граѓаните токму со таа опција дека опозицијата е против законите кои се во интерес на граѓаните, нагласувајќи дека сите потребни закони ќе бидат изгласани во собранието, но дека имаат спротивен став од вас за деловникот само. И оттаму е онаа голема бројка на амандмани. Уште една во низа шарена лага на ВМРО-ДПМНЕ и нивните чланови, нивните функционери. Јас во пресот истакнав дека не се само голем број на амандмани поднесени за работа, односно промена на деловникот за работа на собранието, напротив, поднесени се и над 500 амандмани за измените на Законот за здравствена заштита. Овој факт, оваа информација го демантира тврдењето на ВМРО-ДПМНЕ дека имаат проблем само со промена на деловникот.